Здраво на сите и добро дојдовте во моето ново видео. Во денешното видео ќе правам нешто што со години сум сакал да го правам, али никогаш не сум го направил, а тоа е да снимам видео во кое што ќе украсувам на великденски јајца. Обично секад пред да дојде Великден си планирам дека можеби еве овој Великден конечно ќе направам нешто поинтересно другите години, али секад кога ќе дојде Великден веќе е касно ќе се сетиш на све тоа и посебно и у карантинов све мудот ни е најдоле шо може, така да денес ќе работиме со тоа што го имаме дома и што ќе ни текне во моментот да направиме, така да ќе видиме каква инспирација јас сега ќе добијам и што ќе успеам да направам со јајцава што ги имам тука. Без многу долго влекување, сега валја ќе ставам камерата тука на триподов и ќе гледате у рацу, свари шо правам, зашо иначе мислам дека би било многу потешко ако ви покажувам вака, така да идете тука. Добро, се надам дека сега тука ќе ме слушате. Тоа што сакам да го направам јас сега е со скрос обично јајце варено да направам овца. Не знам како и дали ова ќе ми успе, али сега ќе пробам. Првото нешто што ги имам тука во ствари е памук и со овој памук ќе пробам да направам волната на овцата што ќе биде 90% од идејата. Леле, колку ме ежи ова. Ако го направам вака и ова го залепам тука, ќе личи на овца, ќе личи, нели ќе личи? Да, само треба го залепам. Ќе го залепам со помош на ова чудо тука. Супер глу. Ајде, отвори се. Ете го. И сега само треба да го залепиме. Леле, колко е течно, бре. Дали вас ова ви личи на овца? Мислам дека повеќе си ги зналепи в прстите, отколку што направи било што друга, али... Окей, откако си ги зналепи в прстите, време е на овтичкава да ѝ дадеме изглед. Треба да ѝ дадеме очи. Еве го и носот. Леле, колкав нос и нацртав. И мислам дека можам тука под носа да ѝ нацртам усвари едно вакво. Величи ли ова на овца? Ки направам и вака како вегички. Его, права овца. Така да, еве го мојот прв обид е мојата овцичка. А мојот втор обид ќе биде тоа што гледате на екранот. Сега еве ми таман црвена позадина, али ја поима немам како ова ќе успеам да го изведам. Затоа што имам само црн маркер и не знам како ќе успеам да го нацртам логото, али ќе валја сега ќе дознаеме како. Овај не е толку лошо да сега ќе што сум на таму. Ако успеете вие да направите боље Стефанатор јајце, ве молам тагнете ме на Инстаграм на стори, ќе ве репостнам сите. Ако успее некој нели да направи воопшто подобро од моето, али чекај ми фала цел слушалките да ги доцртам. Ова мислам дека е најдобро што можам во моментов да нацртам од Стефанатор јајце. Ја, на што личи ова? Па јас мислам дека се идентични, нели? Исто е. Добро, второто јајце ни е спремно, имаме Стефанатор, имаме овцичка. Што да правиме следно? Сакам да пробам со уште едно вакво обично јајце да го направам во некој емоуџи, со тоа што немам јас жолто јајце, а најидеално ќе биде жолто, така ако вие имате жолто можете многу поубаво да го направите. Али јас сега ќе пробам да го направам она за љубеното. Имам тука црвено вакво и ќе пробам прво да му ги направам очињата. Еве ги бе очињата, не се толку лоши. Кој што цртав со ова тенково, не знам дали можете да видите колко е тенко. Ова е супер. Еве го, боље не може да ја биде. Ете го и моето трето, значи гледате што убави јајци, ќе се спремиме за овој Великден. Оке, ќе се обидам само со уште едно, за да биде нели различното. Вие ќе земам зелено јајце и со ова ќе се обидам да ви изненадам, ќе се фокусирам баш да видам дали ќе пробам да направам нешто подобро од овие. Вака кога гледам овцичката усвари најинтересно од овие три. Али ајде да видиме и со ова што ќе направам, нема да ви покажувам никаков процес, идам да пробам па ќе ви покажам. Спремни ли сте за четвртиот член на оваа феноменална дружина? Ја не знам што направив, али мислам дека не е лошо, бе. Овој сум мустакев баш интересен. Абе ја вака се жалам, али кој ќе видиш, не се толку лоши јајцава. Знаете јас што скрос изумив? Тоа е дека јас го имам ова. Кога не знаеш да црташ, ќе имаш вакви. Е сеа. Вие се од лани и се стикери и поима немам колку добро функционираат и дали функционираат, така да сега идам да ги пробам. Мирко, овој ќе се вика Мирко. Седи тука. Сега земам едно портокалово. Сакам ова прво баш ми изгледа јако. Само како се одлепува. Леле, едно по едно се одлепувале. Ја мислев целе ќе се одлепа цело човече, тоа е едно по едно, што значи дека пак можам да го зафрекнам, но еве устата. Еве како се одлепуваат, иначе едно по едно морам. Валја тука треба. Опа. Добар си, топ си. Го зијам и другото око. Еве го, почнува да личи на нешто, уште вегетарам ја ставам. Еве го. Види го, колку е добар. Овој ќе го викаме Драганчо. Драганчо иде тука. Напред. О, имаме пет, дали ја правиме уште? Чека да видиме дали на зелено би одговарало некојот овие. Дај овој ќе го пробаме.
колко крипи изгледа вака како га едно само. Малце гутнав, а? Не бе, супер е. Супер е. Ето го. Овој ќе се вика, овој ќе се вика. На шо ви личи овој да се вика? Овој ќе се вика Михаил. Не знам зашто мене ми личи овој на Михаил. Ај, идеш ти тука. Гледа бра колку убава дружина јас си направив тука. Леле, овој Мирко цело време зафркава. Седи бе Мирко, седи. Е така. Имаме шесторица. Значи треба да направим уште еден, да не се само шест, не треба уште еден само да ни дојде. Таман ќе земеме црвен да направим уште еден. Овој црвениот ќе го направиме да се лути. Ето го. Ја го се лути. И тоа е нашата цела дружина од 7 јајца. Чекај само, сега морам да ја префрлам камерата. А, окей, како ви се допаѓа мојата дружина, сега повторно ќе ви ја презентирам целата на вас. Првата нешто што го направиме, беше оваа прекрасна овцичка, која не ѝ дадовме име, но полека се распаѓа и ќе ја крстиме, Како се вика овца? Ако можеш да крстиш, овца, како ќе ја крстиш? Ќе ја крстиме... Митра. Митра ќе се вика оваа овцичка. Овца Митра, ова беше првиот член од нашата прекрасна дружина, од нашиот ген. Така да, ова е Митра, се надам дека ви се допаѓа. Следниот член на дружината беше Стефанатор. А иначе бев озбилен ако еве ве предизвикувам да направите вие Стефанатор јајце со логото, или не знам на кој друг начин би го направиле. Моето е очајно, али го имате логото на мојот канал, можете слободно да го видите или на Facebook страницата може на големо да го отворите и да пробате да ме нацртате подобро од ова и да ме тагнете на стори. И ќе ги репостнувам сите сториња што ќе ме тагнат, што ќе направат јајце со мене, па сум сигурен дека можете да направите многу подобро јајце од моето. Следно ова е ова заљубено ова емоджи, што е за никаде и е моето најмалце омилено јајце од сите овие 7 и не знам како да го крстиме. Како да го крстиме овој бе? Петко. Овој ќе се вика Петко. Следниот е веќе многу позната фаца за вас, Мирко, не го забораваме Мирко. Мирко ни беше еден од омилените, мене стварно ми е многу интересен. Со мустаки, со све еден многу интересен лик. Мирко, се надам дека ви се допаѓа Мирко. И последните три беа со помош на читови, односно стикери кои ги имам уште од лани. Првиот беше овој, веќе заборев како крстивме. Како ги крстувавме луѓе, бе? Чекај малце. Овој беше Драганчо, така ли? Овој беше Драганчо, овој како беше? Михаил. Некој се викаше Михаил или Михаило. Ај, овој ќе се вика Михаило. Не знам дали го крсти приеска Михаило. Овој ќе се вика Драганчо. Михаило и Драганчо. И последниот што се љути, и овој не памтам дали му дадов име, али ќе се вика Љупче. Овој не е Љупче. Е така. Тоа беше мојата дружина. Како што ви кажав, напред пробајте да направите Стефанатор јајце и тагнете ме на стори на Инстаграм, па ќе ви ги репостнам сите кои тоа ќе го направат. Се надевам дека ви се допаднаа моите уметнички способности. А лакин да го ова видео, кога ви се допадне, не забравајте да се субскрајбнете на мојот канал. Ние се гледаме следното видео за многу скоро. Ciao.